Стапката на сиромаштија во Македонија во 2015 година намалена за 0,6% и изнесува 21,5%, објави денеска Државниот завод за статистика. Според статистиката, бројот на сиромашни лица за три години е намален за 56.000, односно од регистрирани 500.000 сиромашни во 2013 година на 444.000 во 2015 година. Стапката на сиромаштија во изминатите неколку години бележи континуирано намалување. Така, според податоците на статистичарите, во 2013 година 22,4% од населението било сиромашно. Во 2014 година сиромаштијата се намалила на 22,1%, за да лани достигне 21,5%. Според податоците на статистичарите, анализирано по типови на домаќинства, стапката на сиромаштија на четиричлено домаќинство, составено од двајца возрасни со две издржувани деца, во 2015 година изнесува 22,8%. Според најфреквентниот статус на економска активност, 9% од сиромашните се вработени, 7,2% од сиромашните се пензионери, а 39,9% од сиромашните се невработени. Според статистиката, најголем дел од сиромашното население се деца до 17 години, по што следат лица на возраст од 18 до 64 години. А гледано според големината на домаќинствата, највисока стапка на сиромаштија, односно над 51%, има кај домаќинствата на двајца возрасни со три или повеќе деца. Светската банка во последниот извештај за Македонија проектираше дека до крајот на 2016 година сиромаштијата во Македонија ќе се намали за 2 процентни поени. Иако во исто време банката ја намали проекцијата за раст на македонската економија од првично проектираните 3,7 на 2% како резултат на политичката криза во Македонија. Според статистиката, основа за пресметките на сиромаштијата се приходите, а прагот на сиромаштија е дефиниран на 60% од медијалниот еквивалентен приход. Државниот завод за статистика го пресметува индексот врз основа на податоци од анкетата за приходи и услови за живеење, која се спроведува во согласност со препораките на Европската унија.